1670 крводарувања и повеќе од 40 крводарителски акции има остварено Црвениот крст од Струмица изминатата година, не известија од Општинската организација на Црвен крст. На секои четири месеци се организираат доброволни и редовни крводарителски акции, со цел да се зголеми свеста за неопходноста од безбедна крв и крвни продукти. Во службата за трансфузиона медицина има доволно резерви на крв, а на располагање се и крводарители на повик кои во секој момент можат да се јават и да ја даруваат својата скапоцена течност. Да се дарува крв е хумана работа, која придонесува да се спаси нечиј живот. Денес е Светскиот ден на крводарителите. По тој повод, Општинската организација на Црвен крст од Струмица доделува благодарници за повеќекратните крводарители, а вчера се организираше уште една крводарителска акција, каде се собраа дополнителни количини крв. Инаку, секоја година во светот се организираат разни настани за прославување и одбележување на овој ден. Светската здравствена организација и нејзините поддржувачи и партнери ги охрабруваат заедниците масовно да се вклучат во кампањата за дарување крв.